Прекрасен амбиент и атмосфера, драги гледачи, денеска овде во игротеката Be Happy. Поздрав од мене и од малите суперзвезди. Гледате во колку голем број не има. Сите стрекни, весели, задоволни, дојдени овде по повод големата новогодишна забава која суперзвезда традиционално ја организира секоја година. Да им мафнеме нашите гледачи. Ајде суперзвездички, да им пратиме многу бакнеши и да ги поканиме да останат заедно со нас во ова наше новогодишно дружење во следните 60 минути, спонзорирано од нашиот спонзор и голем пријател на суперзвездите, а тоа се нашите драги, мили, сакани сокчиња Вива. Јас сакам уште во почетокот на сите вас да ви ја честитам новата 2010 година, со оглед дека оваа емисија снимаме пред да дојде нова година, а со оглед дека нашите гледачи ја гледаат откако е дојдена новата година. Моите честитки и желби до сите се да бидат живи, здрави, среќни, весели, умни, паметни, да ги слушаат мама и тато, да имаат многу петки на училиште и едноставно да им се исполни во 2010 година сето она што од секогаш го сакале, а никогаш го немале. Да пратим уште еднаш бакнежи на сите кои не гледаат. Ете така, веќе со честитки почна ова новогодишно дружење. Останете со нас, драги гледачи, во следните 60 минути ќе имате спектакуларна можност и шанса да се дружите заедно со нас и исто така ние да се дружиме со вас и на најубав можен начин да ја почнеме новата 2010 година. Чао, драги гледачи, бидете со нас, ние се враќаме веднаш по рекламите. Како и секоја година по повод нова година, мене ми е специјален гостин, најдрагиот, едниот и единствен Дедо Мраз. Добре ми дојде во Суперзвезда, како си? Добро ме нашол, супер. Ете, лани прв пат се сретнавме, значи, а оваа година традиционално веќе и втор пат. Кажи ми, една година помина цела 2009 година. Дали ти, Дедо Мраз, си задоволен од тоа како беа децата во 2009? Јас секојаш сум задоволен од децата. Значи, сите години што сум поминала со децата, со тоа што дека минатата година прв пат вет кај вас, и сега сум решил од минатата година секоја година да ги посетам овие деца. И да ги пратиме, да ги следиме како се однесуваат, дали слушаат дома. Како беа сега во 2009? Задоволен си од тоа? Дали учеа, дали слушаа мајка и татко? Епа јас контактирам значи со родителите и со баби, со дедовци, со мајки, со татковци преку телефон и преку интернет. Оти сум многу далеку, нели? Али најубаво би било да ги прашам лично нив сега. Ајде да видиме, бевте ли добри вие оваа година? Да видиме. Дали вие бевте добри дечиња? Дали сите вие мислите дека заслуживте подароци од Дедо Мраз? Ајде да видам да крене рака кој смета дека треба најголемиот подарок да го добие. Леле, и овде, па сите сметате дека треба најголемиот. Дедо Мраз, кој ќе го добие најголемиот? И Дедо Мраз. И тој сака да добие најголем подарок. Добива ли и Дедо Мраз подароци? Па, како не? Па јас си ги делам подароците. И за мене јас имам подарок. И си зема Дедо Мраз еден исто за него, нели така? Да, така. Сите што делат земаат по нешто, нели така треба Дедо Мраз? Така ние не учат овде во Македонија, така ли? Така, сигурно. Ето така, сега значи видовме дека бевме сите добри, дека бевме весели, дека бевме послушни, ги слушаме мама и тато ќе добиеме подароци. А за какви подароци станува збор? Што сакате да добиете вие? Сакам книги, колички и бакови. Пиши, Дедо Мраз, пиши. А ти, Злато? Јас сакам да добијам сестра, зашто мама има во стомак беб. Леле, браво. А ти, Злато, што сакаш да добиеш? Балони 2. Балони 2. А овдека има ли некој друг што сака? Повели, Злато, ти? Ја телефон. Телефон пишуве, Дедо Мраз. Ти, Злато? Телефон исто. Ти, Дедо Мраз да пише втор телефон. Овдека имаме ли уште некој подарок? Да, повели? Јас сакам телефон. Телефон уште еден, 3 телефона, Дедо Мраз. Јас сакам Барбика. И Барбика да пише Дедо Мраз. И што има уште за допишување? Хеликоптерче на Далинско. Дедо Мраз, пиши уште едно и за мене вакво, а ова сега ти повели? Бакуган. Бакуган, да. А ти, убавица, што сакаш да добиеш? Јас сакам да добијам тенисерка кукла. Леле, кукла, тенисерка, оваа женска што ќе добие? Барби. Еве и Патриција Барби ќе добија. Да видам овдека кој сака, што сака ти? Дали сакаш нешто да добиеш, Барбара? Јас сакам да добијам компјутер. Леле, и компјутер да спакува, Дедо Мраз, еден лаптоп, еден убав брз. И уште еден таков и за мене и... Кукла. И кукла, ете, видовме, значи, многу подароци. Ајде да ги прашам и овие драги другарчиња од мојата лева, ваша десна страна, драги гледачи. Ката, ти што сакаш? Јас сакам Дедо Мраз да ми донесе лаптоп и телефон. Еде, пишува Дедо Мраз, а Стефан ти? Ја телефон Nokia на прсти.
точно знаеш кој е дојде со тачскрин, нели? Да не е некој од обичните, така малце покомплициран, пишува Дедо Мраз, све комплицирани подароци сакаат овие деца прекрасни. Оваа женска... Јас сакам телефон. Леле, ете уште еден телефон. А Фросина? Телефон. Телефон. А ти, Злато, значи кажавте вие двете, а ти не каже, еве, абе, Антонија, што ќе добиеш ти? Книга. Книга, а ти, Злато? Барбика. Барбика, а ти, Убавица? И тето важи. То важи, леле, колку убаво пишува и Дедо Мраз, а ти? Јас сакам лаптоп. И лаптоп има овде, пишува ли Дедо Мраз? Све запишува. Се пишам. Јас сакам телефон. Ите, гледате, драги гледачи, како директно желбите на децата Дедо Мраз ги запишува и то овде на лице место и слуша и пишува и памти погласно, да чуе Дедо Мраз убаво повели. Јас сакам да имам нови ролерки. Ролерки, пиши Дедо Мраз. А оваа женска што се вика Бранџолица? Барбика, Дино и велосипед брзинец. Леле, шо убаво, а ти шо низ потепа со капата кукле убаво, што сакаш ти? Јас Бакуган. Бакуган, браво. Значи Дедо Мраз кажа дека дури може и по 3 желби, па доколку имате и вие некоја желба, драги гледачи, во овој момент немојте да чекате, веднаш изговорете ја многу гласно истата, за да биде во истиот момент исполнета. И ево го Дедо Мраз, повели Дедо Мраз сега овдека до мене ми треба, значи желбиве еве вака сега ти ги сослуша, сите ги запиша, некои се запамтија и каде може да им се остварат желбите на суперзвездите и сите добри дечиња кои што не гледаат? Само во Суперзвезда. Во Суперзвезда, а каде ќе им бидат оставени подароците, да си ги чекаат? Поделката се знае за Нова година. Штом чукне часот, са баје, значи 31 спрема 1, каде да ги оставам? Кај ги оставам стално? Поделката ги дојдеме, браво бе Дедо Мраз, што си фин, што си добар, значи ти се успеаш во таа една ноќ, во таа една вечер да оставиш, да? Може и децата знаат. Оти јас стално го кажувам тоа. Како успеам деца, јас да сите им донесам поклони. Ривасите на санката. Кај со ривасите. А добро, што мислите, јас сам ли ги делам подароците? Имам мразица. Тоа значи дека јас имам семејство. Нели? Значи јас си имам дечиња, внучиња, онам. Ние од мали исто вака си се раѓаме, растеме и кога ќе дојдеме сега до една старосна година и више не старееме. И сега низ цел свет сите мои дечиња и внучиња носат пакетчиња. Оте јас не можам на сите да постигнам. Значи Дедо Мраз има помошници и заедно со твоите помошници вие носите. Јас знам дека имаш џуџиња со кои пакувате пакетчиња заедно. Да, и џуџињата сите ми помагаат. Најде еден аплауз за Дедо Мраз. Не се секирете сите што ги чекате подароците, директно ќе ви бидат доставени на време, готово. Да правиме мала пауза, а повторно во разговор со Дедо Мраз се враќаме за неколку моменти. Останете со нас. Се враќаме со прашањата за Дедо Мраз. Дедо Мраз, сега сакам да те прашам колку километри ти годишно поминуваш? Јас годишно многу поминувам километри, затоа што секоја година се нешто ново ставам во пакетчиња. Значи, одам, шетам низ цел свет и собирам разни подароци. Па ти гледаш дечињата како ми велат. Некој сака компјутер, некој сака лаптоп, некој сака точак. Значи, морам да поминам низ цел свет многу километри. Најдобрите производи да се земат и да се донесат. Да. Строго за децата, најдобрите им се дава. Море правам селекција. Према тоа кој како слушал. Кој како слушал, кој бил колку умен и така. Тој што слушал најмногу, што си ги слушал родителите, бабите, дедовците. Бил добар, петки имал, например. Петки се разбира, учителките ги слушал, учителите. Тој добива најдобри подароци. И најголеми, нели? И најголеми. Имаме ли такви овдека вака што најмногу слушале, например, за што заслужуваат најголеми подароци? Да? Леле, многу ми е драго. Значи овде сите, да? Сите слуша. А оние што слушале помалку или не слушале воопшто, што добиваат? И тие добиваат подароци, исто. Дедо Мраз не ги остава. Браво бе Дедо Мраз, види како бе Дедо Мраз, аплауз за Дедо Мраз, дечки, браво. И за сите добри и за лоши дечиња има подароци дури, а? Значи, помалку чоколади има тие. Така, значи повеќето се чоколади, сокови има ли? Има сокови. Какви сокови става Дедо Мраз? Какви сокови става Дедо Мраз? И да, сокови знаеме и ние.
еве го и сокот, еве го донесе специјалниот другар на Дедо Мраз, сокчето Вила, кој што ни е денеска специјален гостин овде као Супер Звезда. Еве како што гледате, едно од оние сокчиња какви што Дедо Мраз ги става во пакетчињата, кои што сите оваа година ќе имате шанса да ги добиете. Значи, биле добри, биле лоши дечиња, сите добиваат пакетчиња. Ајде Дедо Мраз, сега да продолжиме да се омавете, така. И во кои се земји поминуваш, каде се патуваш? Па поминувам, значи, низ цела Европа, Азија, цел свет. Низ сите земји. Убаво ли е да се биде Дедо Мраз? Па, убаво е, супер е. Морам да те земам со мене некоја година да видиш пршетка. Сите деца ме сакаат. Те препознаваат на улица? Па кој не го препозна Дедо Мраз, така? Да, мислам дека нема тако. Вишо викаат, еве го Дедо Мраз, што сакаат? Автограм бараат или да се сликаат или како? Барат и автограм, сите ме прашуваат што ќе им донесам за Нова година. Ома си прашуваат за пакетчињата. Најголем проблем имам со родителите. Што прават родителите? Па они се мислат каков поклон да добијат, што да им давам. И ако не се брзи, не се одлучни, и ставам знак прашалник, па понатака до година. Се решава, така. Да, многу ја мислат они. Така, да, не би требало толку. Па не би требало толку. Здравието дали те служи, да ме раскажи ми? Да, ме служи. Фала на прашањево. Вие како што ве гледам, сите сте живи и здрави. Сите живи, здрави, добри, весели, среќни. Ме интересира во текот на годината. Значи, сега додека е зимскиот период, ти работиш многу. Во периодот на пролета, летото, јесента, дали одиш некаде, например, на одмор, дали имаш некој хоби, што друго прави Дедо Мраз? Па добро, точно е тоа. Дека тоа време, значи, што не работам, кога не ги собирам подароците со моето семејство, одиме, летуваме, зимуваме, се рекреираме, спорт. Се по-малку. Да, играм пинг-понг, пливам. Плива Дедо Мраз? Плива Дедо Мраз. Браво! Пинг-понг победуваш или губиш? Па, и губам и победувам. Значи Дедо Мраз е како сите други што се, нели? Да. Браво! Ја бих прашал деца, они што сакаат да играат, дали има некој спорт, овие девојчиња. Овие девојчиња има ли некој спорт што би сакале вие, да? Јас играм карате. Карате, би се пробал ли Дедо Мраз сега карате овде со овие три девојчиња? Не, па не знам карате. А Дедо Мраз не знае карате, а ти, Злато? Пробал. Ти си пробал карате, а има ли некој спорт вие што сакате? Ти, да? Ја фудбал. Фудбал, а игра ли фудбал Дедо Мраз? Игра. Игра фудбал, браво, Дедо Мраз игра фудбал, а ти? Леле, а ти одбојка, одбојка игра ли Дедо Мраз? Се играм. Сега не сум нешто, да речеме, најдобар, али се мафтам, кинам мрежи и така. Браво, Дедо. Инаку во фудбал навивам за Милан. Дедо Мраз навива за Милан, аплауз бе за овој Дедо Мраз, многу е конкретен, јасен, идеи има милион, точно знае значи што сака. Браво Дедо Мраз, вака нешто интересно за децата што не знаат за тебе, вака да им откриеме во овој момент сега. Што не знаат за мене? Сите го гледаат Дедо Мраз и мислат ете го Дедо Мраз е Дедо Мраз, но не знаат например дали Дедо Мраз е например добар во кујна, дали например убаво готви. Па јас да ви кажам, баба Мразица ми готви. Баба Мразица готви? Да, јас само сечам кромиче, лукче, да. Ги пуштам рингите, внимавам да не е ставена на тројка, на двојка, на единица, на колку треба. Тоа, носам вода. А дали баба Мразица прави вртена пита? Прави, како не вртена пита? Вртена пита, печено лепче под вршник. Имате вие тоа дека во Македонија така да, работа? правиме, да, некои наши баби знаат да прават така, ама ако баба Мразица прави, а ако сум јас добар, може ли да добијам една вртена пита за Нова година Дедо Мраз, а? Ако не може, значи ова ќе биде поклон за тебе. Ете така е специјално. Да, јас си барам, да, за мене специјално. Дарко многу си скромен. Па толку, да, доволно, не би требало повеќе. Аплауз за Дарко. Да, со вртена пита, ја мислам дека Пита. ако почне 2010 со вртена пита, ќе биде една од најубавите години на светот, така ли? Ќе биде и мора да биде. А да ги прашаме деца, нивните баби што прават? Да, ни прават ли вашите баби некои подароци? Да, прават некои специјални, да. Што прават? Пита. И тебе, кај тебе прави пита. Да, гледај. А кај тебе, Злато? Да ми прави пита. А колачи прави некоја од бабите, да? Твојата прави колачи? Мојата баба прави медењаци. Ја значи по ова гледам дека вашите баби дедоци што прават овдека, правиме значи ние таму. Така. Отполно исто. Исто јадеме чоколади, бомбони се. Како што ги спремам пакетчињата. Браво бе, овој Дедо Мраз, значи може да си го земе, па тука можеш ти да се живееш со нас и кај нас овде, тоа не е никаков проблем. Слушнав дека имате
едно езеро многу убаво. Кој е тоа езеро? Па имаме ние 3 езера, ама едно вака поголемо и Поголемо така. така. Може да се каже повеќе посетувано од другите, Охридското езеро. Охридското езеро, одите ви на Охридско езеро? Одиме како не, нон-стоп сум тамо, по 3 месеци Дедо Мраз се сум тамо. Ете, значи јас таму сум дознал за ова езеро и сега секоја година ќе доаѓам. Готово Дедо Мраз. Те чекаме да дојдеш на гости. Да, ама не знам како ќе се собечам, како ќе се бањам. Ќе му помогнеме некако на Дедо Мраз, може ли? Ќе најдеме некој начин воопшто ти немој да се секираш, ние ќе се облечеме, организираме, избањаме, ти само ќе си уживаш, договорено? Договорено. Ето така, правиме уште еднашка кратка пауза, се враќаме потоа повторно овдека. Мафтаме! Браво. Овој новогодишен амбиент и атмосфера, драги гледачи, како што претходно напоменав, е надополнет и од нашиот спонзор Вива Сокови, кој ни овозможи дружење помеѓу суперзвездичките и Дедо Мраз. Сакам во оваа специјална пригода да ви кажам дека се наоѓаме на лице место, дојдовме во фабриката Вива, каде што ќе може да имаме еден прекрасен и убав разговор со мојата голема, драга пријателка, а тоа е Тања. Тања, драго ми е што се гледаме повторно по една година, како си? Добро, благодарам. Во меѓувреме сакам да напомнам дека стана мајка на малиот принц и малечката принцеза кои што се викаат Нина и Никола, така ли е? Колку се големи сега тие? 4,5 месеци. Ете така, почнавте ли да гледате Супер звезда? Гледаат веќе. Јас ги чекам што поскоро да ни пораснат, па да еден ден да ни бидат и гости на нашиот фестивал. Сакам во меѓувреме да ти поставам некои прашања кои што се поврзани со вашата фабрика и со соковите Вива кои што може да ги видиме овдека. Едно од прашањата е, на пазарот во моментов може да приметиме многу сокови. Значи има широка палета на сокови кои што се нудат, значи негазирани сокови. Што е тоа што ги прави Вива соковите да бидат поразлични од другите? Значи, Вива се исклучува природни овошни сокови со висок квалитет, без додатоци на конзерванси и адетиви и бои. Еве ги гледаме, значи овдека имаме разни сокчиња за оние кои што не знаат, да кажеме какви сокови прави Вива. Вива произведува 100% овошни сокови, значи тоа се сокови без додаток на шеќер, потоа произведува нектари и овошни пијалоци. Сите производи на Вива значи се поделени во 3 различни ембалажи. Ги имаме во фамилиарно пакување од 2 литра, потоа во премиум пакување од 1 литар и мало пакување од 200 мл наменети за најмладата популација. Во овие 15 години колку што постои вашата фабрика и колку што постојат соковите Вива, дали сметате дека успеавте на пазарот да им го понудите на македонците и пошироко бидејќи извезуваат и во странство најдобриот можен сок? Секако Вива произведува природни овошни сокови, значи задоволни сме како фирма, нели, до сега све она што сме го произвеле. Меѓутоа и понатаму ќе се стремиме да произведеме квалитетни природни овошни сокови. И да се зголемува, претпоставам, асортиманот не е само да останеме на овие кои што ги имаме во моментот, бидејќи од време на време Вива изненадува со нешто ново, така ли? Да, исфрлуваме нови производи на пазарот. Така, еве сега помина цела година и дојдоа, значи, на крај да може да ги видиме статистичките податоци, извештаите и слично. Задоволни ли сте, Тања, од сево на што го направивте во минатата година? Со оглед на економската ситуација во која што се наоѓа Македонија, како и пошироко нели во светот, можеме да кажеме дека сме задоволни, значи, од постигнатите резултати во 2009 година. И работевме на исфрлување на пазарот на нови производи. Го збогативме сортиманот на литарското пакување со 100% на јаболка, додека маличките сокчиња од 200 мл ги збогативме со 2 вкуса, тоа се боровница нектар и аце нектар. Ги имаме и овдека да ги видиме, дали може да ги покажеме за оние најмаличките кои што сакаат убав и квалитетен сок. Тука е, значи, сокот аце, еве го аце нектар, може да го видите во пакување од 200 мл, повеќе познато како дојпак пакувањето, а тука е и сокот од боровница кој што може да се види во исто такво, нема дупчење, само шмукање пакување од 200 мл. Еве, значи сега секаде каде што дечињата сакаат додат и со себе да го носат омилениот сок на Вива, го имаат во пакување прилагодено за нив. А тука и новиот сок кој што е 100% сок од јаболко, еве драги гледачи може да го видите во едно литарско пакување. Во една пригода го немаше во Вива овој сок, па разговаравме јас и ти, Тања, зошто Вива нема 100% сок од јаболко и еве не помина долго време од тогаш се појави вашиот 100% сок. Влијаев ли до некаде за носење на одлука да се пушти еден ваков сок во продажба? Секако, Дарко, ти ни беше инспирација да го произведеме јаболко сок.
Баш ми е драго, да, во тој период мојата сопруга беше бремена и сите оние жени кои што се трудни, сакаат на себе и на својот организам, па и на бебето кое што е внатре, да му овозможат најдобри продукти и затоа мојата сопруга одбра да пие 100% сокови. Во тој момент ги пиевме вашите други 100% сокови, но немаше од јаболко, поготово овошето кое што мојата сопруга најмногу го обожава. И еве, значи, по таа иницијатива која што ја дадов овде кај вас, е направен 100% од сок од јаболко, па фала ти многу и многу ми се допаѓа и го пробав и можам да кажам дека има одличен и прекрасен вкус. Да кажеме за сите оние кои што еве сега не гледаат, што значи поточно 100% сок? Значи 100% овошен сок, значи природен сок, во кој што нема додаток на шеќер, ниту на конзерванси, ниту на адетиви и вештачки бои. Значи, кога би се додало било што, тој не би бил веќе 100%, него би бил 99%, а тоа веќе не е 100%, така ли е? Така е, така. Точно ли е дека нема конзерванси во вашите сокови? Некој велат дека иако пишува, велат дека има. Има или нема? Нема. Значи, исклучиво во нашата фабрика за овие 15 години нема влезено конзерванс, значи, ниту пак ке влезе. Значи, во редизајнот на сокчињата на Вива појавена една кривина, која што се наоѓа овде, драги гледачи, може да ја видите. Кривината е и специјално наменета за на неа да биде испишана таа порака околу која што сега дискутиравме, тоа е дека нема конзерванс и еве, драги гледачи, може да ја видите и да видите дека во редизајнот на сите сокчиња кои што се од литарско пакување, ја има токму таа кривина во која што стои пораката нема конзерванс. И значи, воопшто нема потреба да се сомнева. Меѓутоа исто така би сакала да нагласам дека и во нашите 2-литарски пакувања и во 200 мл пакување нели сокчињата нема конзерванс. Значи, иако не е нагласено на преднијата страна на амбалажата, сепак во декларацијата стои дека тие се без конзерванс. Е така, значи ли тоа дека овие сокчиња, поготово и вашите нови продукти, па и старите, дека се квалитетни и добри за децата? Секако, значи, Вива соковите се полни со витамини и минерали и се препорачуваат на сите старосни групи, посебно на дечињата. Дали тие витамини и минерали, значи, кои што ги има, вие ги додавате или се содржат во самото овошје? Значи, во производите на Вива, значи имаме сокови во кои што додаваме витамини, меѓутоа секако се разбира дека сите овошје содржат одредени витамини и минерали. Дали тоа па значи сега дека во време на настинки на грипови и слично е корисно децата дури да пијат сокови богати со витамини? Секако дека е многу корисно да консумираат големи количини на овошни сокови богати со витамини и минерали, од причина што се зајакнува имунолошкиот систем на децата и стануваат поимуни од различни настинки, вируси, грипови и така натака. За тука се поставува следното прашање: дали би имало проблем евентуално доколку децата пијат многу сокови, па конзумираат многу витамини, дали може со земање на многу витамини да имаме некаков проблем? Не би требало да имаме никаков проблем, значи слободно може да се консумираат соковите во неограничени количини. Кој колку сака може да пие, еве да гледачи, значи се наоѓа на вистинско место, вистинските сокови се до нас и вистинските пријатели, тоа се нашите пријатели од Вива сокови. А сега би сакал Тања да ја прашам следново: од која година децата можат да конзумираат Вива сокови? Значи Вива може да се консумираат слободно од една годинка, меѓутоа доколку родителите сакаат и порано нели да им ги дадат на своите дечиња, тоа може да го направат со претходна консултација од педијатар. Е, така. И за крај имам уште едно интересно прашање за тебе. Кажавме дека се квалитетни, кажавме дека се природни. Како вие го утврдувате квалитетот? На кој начин се прави контрола врз процесот за да знаете дека вистински на пазарот и вистински до вашите конзументи стигнува високо квалитетен сок? Значи, Вива купува високо квалитетни суровини и репроматеријали, кои што претходно, уште пред да влезат во процесот на производство, се испитуваат од реномирани и овластени лаборатории. И од кога ќе се произведе, значи, сокот, повторно тој се проверува во тие овластени лаборатории и се пушта во продажба. Исто така, можам да кажам дека Вива има сертификат ISO 22000. Тоа е, да кажам, еден сублимат на ISO 9001 и на HACCP системот, кои што значат безбеден и сигурен производ за потрошувачите. Значи тука нема простор за сомневање. Фала ти, Тања, за овие прекрасни одговори во првиот дел. Ќе направиме сега една кратка пауза, потоа ќе се вратиме овде повторно во фабриката Вива во разговор со Тања. Јас имам втора рунда прашање за неа. Пауза.
Во консултација со моите драги другарчиња од Супер Звезда, јас добив еден список со неколку прашања кои би сакал да ги поставам тебе и заеднички да ги одговориме. Ние се сомневавме за некои работи, па дојдовме овдека да провериме во врска со Дедо Мраз и во врска со правење на пакетчињата. Сакам прво прашање да ти поставам дали е точно дека Дедо Мраз кој ги прави пакетчињата секоја година и редовно доаѓа овдека кај вас. Точно е, доаѓа значи во Вива и секоја година зима со огромни количини на Вива сокови. Вива сокови, така, вели овде дали вие знаете овде во Вива какви сокови пие Дедо Мраз? Дедо Мраз пие исклучиво природни овошни сокови и ги пие нашите сокови. По колку литри пие на ден Дедо Мраз? Тоа треба Дедо Мраз да го прашате. А сега ова ме интересира, на кои дечиња Дедо Мраз им носи сокови, дали добиваат само добрите или само лошите? Сите дечиња добиваат значи сокчиња и добрите и лошите. Така, дали кога доаѓа Дедо Мраз овдека, товари само на санките или товари и со камиони, понатака го ги наполни санките, па после доаѓа и втори, трет? Значи со камиони. Со камиони товари, да. Не успева само на санките да однесе се што треба, бидејќи има многу нарачки, многу пакетчиња се прават, значи мора за сите да се стаса, драги дечиња, значи да се однесе сокчето во секој пакетче да може да биде доставено во секој детенце, така да Дедо Мраз овдека, како што и претпоставувавме, товари со тони. Еве сега следното прашање вели дали Дедо Мраз доаѓа сам или има друштво? Доаѓа со џуџињата. Да, има неколку џуџиња кои што на Дедо Мраз му помагаат да пакува, така и се сомневавме и уште едно прашање има дали џуџињата пијат Вива сокови. Се разбира дека пијат Вива сокови. Фала ти Тања, пиеме Вива сокови и ние ете дознавме значи сите мистерии кои што ги имавме околу Дедо Мраз ги расчистивме сега во овој момент, а сега повторно се вратиме во овој официјален дел на прашања. Би сакала да ти прашам колку години ќе наполни Вива во новата 2010 година. Значи вака сега Вива во 2009 наполни 15 години, значи во 2010 веќе 16 години. Дали ви се исполнија сите желби во минатата година? Се разбира како и сите други финансиски субјекти, Вива имаше одредени зацртано цели за 2009 година, кои што делумно ги оствари, меѓутоа сепак имаме цели кои што си ги зацртуваме во 2010 година и ќе се стремиме кон тоа да ги оствариме. Што е тоа што сакате на вашата фабрика и на вашите производи и на вашите клиенти да им се оствари во 2010 година? Дали имате некои вака општи желби и за вас и за нив? Нешто посебно што сакаш да го нагласиш? Посебно желба, нормално, на сите вработени во фабриката, на сите наши потрошувачи би им посакала пред се добро здравје, многу радост, многу среќа и се разбира да пијат многу Вива сокови. Едни од најголемите потрошувачи на вашите сокови секако си и децата. Имаме специјална дојпак програма која што е за нив. Има ли некои пораки од вас и некои желби кои што сакаш да им ги пренесеш во моментот на дечињата кои што ве гледаат? Како тие да бидат во 2010 година, како да се однесуваат, што да прават, што би сакала да им порачаш? Значи, да бидат живи и здрави пред се, среќни деца, да бидат добри деца, да ги слушаат мама и тато, да имаат многу петки во школа, да пијат многу Вива сокови за да бидат здрави. Јас Тања уште еднаш ти благодарам што беше дел од ова наше новогодишно дружење и ти благодарам за вашите спонзорства во Супер Звезда и за тоа што ни овозможивте да снимиме една ваква прекрасна емисија. Ви посакувам се најубаво, значи вам, а и на вашите потрошувачи, на нашите гледачи на Супер Звезда. Исто така сакам да им ја честитам новата 2010 година, да им посакам среќа, здравје и успех, па ќе се видиме во некоја наредна прилика повторно. Благодарам многу што бевте гости во фабриката Вива и честни е да бидеме спонзори на ваква емисија како Супер Звезда. Фала ти уште еднаш Тања, поздрав до сите кои што ме гледаат и се гледаме во некоја следна прилика. Чао, пријатно и до гледање, бидете ни живи и здрави, се гледаме. Чао. Еве, како што гледате, невиден амбиент и атмосфера одека во Be Happy, еве ни го и Вива сокчето тука со нас и Дедо Мраз на сите им даде сокчиња, така? На сите. И журката е веќе почната. Почна ли журката, дечки? Да! Мафнете да видат сите дека има журка, да, готово. Ние уште малку ќе разговараме, а веднаш потоа ќе пуштиме гласна музика, пак ќе играме и ќе скокаме. Ќе го правиме она што децата сакаат и да го прават за нова година. Играли Дедо Мраз во диско, например? Да, Дедо Мраз секако игра. Дедо Мраз е весел, многу весел, значи како што ме гледате и секојаш, ако ме викнат играм во диско, ако не на оро се фаќа Дедо Мраз. На оро се фаќам, значи од дека одам низ цел свет и ги пратам сите традиции во секоја држава. И кај што ќе ме викнат, таму играм. Дали било диско, дали било оро, дали и во Африка сум играл, само таму сум морал тие црнички плесови.
Така, ги играат, црнешки танцови, да. Малце изгорев, мораш да се совлечам, таму е многу жешко. Така. Кажи ми, Дедо Мраз, сега актуелно е вака многу прашања околу имево. Ние не сме разговарале во Супер Звезда, па тебе вака како компетентен би те прашал, значи деца ова не се разбираат многу во политика. Што мислиш ти за името за Македонија? Вака сега, значи, нели секоја држава во светот си има свое име. И тоа име на секоја држава се знае одамна и така ги разпознаваме ние државите. Нели? Така. Јас многу се налутив кога слушнав дека на некоја држава во светов некој сака да му го смени името. Еве, на пример, јас сум Дедо Мраз, така деца? Така. Како инаку би сакале вие да го сменам името? Да ми го смените името, сакате? Не би сакале, Да. доколку би го сменили името твое, не знаеме како да те викаме после. Значи, ја нема да бидам Дедо Мраз, така? Така. Да. Значи, Македонија е позната во цел свет уште одамна, пред да постои Дедо Мраз. Постои Македонија. Така. Кога сум станал малку, кога сум се родил, така ме учеле Дедо Мразовците. Значи, за сите држави учам. И не може сега некој да го смени тоа име што постоело многу одамна. Со векови, со векови. години, со голема Значи- традиција на назад. Значи и пред мене. Значи, деца, нема менување име на никој и на никого. Така. Името не го даваме Дедо Мраз, Не го браво даваме. да си ни жив и здрав, браво. Ваков Дедо Мраз нема нигде. Голем аплауз за Дедо Мраз и за неговите вака политички погледи кои посебно мене ми се допаѓаат. Ево вака сега да те прашам, Дедо Мраз, значи што им посакуваш ти на дечињата во 2010 година да им се случи? Какви треба да бидат тие, што треба да прават, како да се однесуваат на училиште, какви да бидат со мајките и татковците? Вака да им кажеме неколку совети. Па ја, како и секојаш, значи, како и секоја година, пред се им посакувам на сите луѓе во светот, посебно на децата, на младите, многу здравје, многу успех, многу радост со родителите, со бабето, дедоците, со браќата, со сестрите. Така, да се дружат, да се сакаат, да се милуваат. Треба ли да учат деца во школа, еве сега, бидејќи тука си да им кажеш да знаат? Да, јас мислам дека тие самите знаат дека треба да учат. Науката е нешто најосновно. Ако не учат, не можат да ги сознаат работиве за понатака во животот. Се, значи, преку школа. Смее ли да забушаваме некоја сега кога ќе треба да пишуваме домашни, да речам, не можам денес, не пишувам, например, ќе пишувам утре. Не сме. Моите дечиња, кога ќе дојдат од школа, прво јадат, ако се изморени им се спие, значи може да оспијат, веднаш учат. Од кога ќе научат се, онда може некоја игрица на компјутер, или кој спортот ќе оди на спорт. И Или така. гости да ни дојдат, па да одиме некаде. Ете, гледате какви совети има Дедо Мраз. Вие што ќе му посакате на Дедо Мраз? Има ли некој што сака да му посака? Еве, Кате, повели, дојдете злато, што? Посакам на Дедо Мраз среќа. Среќа да биде среќен, а ти, Стефан, што би му посакал? Здравје и радост. Здрави и радост. Антонија, повели злато, ти што ќе му посакаш на Дедо Мраз? Јас ке му посакам на Дедо Мраз долго да живе. Долго да ни живее, да ни биде жив, здрав, весел. Браво, Дедо Мраз, видиш какви Јас честити. мислам дека нема поубави желби од овие. Да, сите треба да бидеме живи и здрави, да бидеме весели, Така. да бидеме добри, да се чуваме едни со други, да се сакаме. Е па тоа нека бидат желбите за 2010 година. Сите да бидеме живи, здрави, весели и срекни, да се сакаме, да се дружиме, да се почитуваме едни со други, да ги почитуваме родителите и возрастните, да ги сакаме нашите братчиња и сестричиња, нашите баби и дедовци, да имаме добро здравје и да сме вечни. Чао, пријатно и до гледање. Ве сакам, ве гушкам, ве поздравувам јас, Дедо Мраз и суперзвездичките. Пријатно, драги гледачи, останете со нас, се гледаме повторно за 7 дена од сега. Чао, до гледање и пријатно. Чао.